Поздрав на сите луѓе, добре дојдовте назад на каналот на Благодуша. Значи, пред се сакам да се извинам што вака зборувам, што сум толку многу зарипнат, лете ме фати грипот, се разболев малку сум вака рассејан пари овој грип, но ете, буквално решив да ви направам едно видео. Пред почетокот на ова видео сакам да објаснам некои ствари накратко што мислам дека заслужуваат објаснување. Како што сите вие знаете, видовте и самите дека Стојан во неговото видео направи како видео каде што го пушта моето видео во детството и каде што тој кажува дека јас сум бил баце и буквално јас сум го украл видеото од него. Сакам да објаснам накратко за ова, значи луѓе, не Стојане брате, значи јас ќе кажам отворено дека гледав еден дел од твоето видео, тоа беше третиот дел, но гледав и Наполитанки и тоа е баш и како што кажав, тоа се и други јутубери кои го снимаат. Нештото не го снимаш само ти, нештото и буквално јас не ти ги украдов тебе твоите фори. Јас се зедов идејата од тебе и од други јутубери, не само од тебе, а не ти ги украдов воопшто твоите фори, што според мене не е копирање. Тоа во неговото видео ве наведе на таа ствар дека вие бацишта треба да го дислайкнете видеото, затоа ете дислайкнете го видеото, буквално Стојан од тоа има успех што кај мене на видеото ќе има дислайкови, со тоа Стојан станува поуспешен, така да дислайкнете го видеото сите. Сега една ствар за сите што го дислайкнавте видеото и што мислите дека сте направиле хиден шоу, луѓе, буквално тоа видео ете преку сила не можеше да ми крене 1000 прегледи, така да Стојан и тебе и на вас бацишта ви благодарам што ми го кренавте видеото, што стварно излезе успешно видеото. За мене видеото не е успешно ако има не е неуспешно ако има дислайкови поради некој јутубер кој навел на дислайкови, туку успешно ако има прегледи многу нормално. И тоа видео е за мене многу успешно, така да Стојан и тебе и на вас бацишта ви благодарам што видеото кое ми беше неуспешно ми го кренавте, од се срце ви благодарам. За сите вие коментари што имавте пишано како го копираш Стојан не ти е срам. Буквално погледнете го видеото од вашиот сакан јутубер Стојан, направивме тим и видите како буквално Стојан тогаш ми скопира мене во стилот што мене ми ја зеде идејата кога јас направив тим блускај, после тоа направи тој видео каде што викаат со слик, направивме тим каде што буквално идејата е земена и од мене и од Девид Блек, а лете буквално тој не ме спомна тогаш ниту мене ниту Девид Блек, па ја не се налутив, а лете тој буквално тогаш се налутил буквално што јас не сум го спомнал во видеото. Не знае брат дека толку многу ќе ти значи ако јас тебе те спомнам во видео кај мене. Видете го видеото од Стојан, направивме тим, па видете како вашиот сакано бациште Стојан мене ме копира со идејата, направивме тим. И не да го дислайкнете, туку лајкнете го видеото, поддржете го. Јас имам успех ако идеја што е земена од мене има лајк, а не дислайк. Така да лајкнете му го видеото на Стојан, а не да го дислайкнете. Со тоа ја покажуваме нашата човечност, луѓе, а не е човечност и не си ти успешен ако буквално се радуваш на тоа што некој утил дислайк и буквално своите фанови ги наведуваш да видат хейтери да дислайкнуваат некаде. Али буквално како што кажав, тоа за мене не е ништо, буквално само ми го кренавте видеото, луѓе. И сакам само уште нова да прокоментирам за крај за сите тие коментари што има пишано, дојдов дислайкнав, заминав. Брат, фала ти што дојде, ми удри преглед на видеото, ми помогна и замина. Ти благодарам од се срце, брат. Сега доста должевме, значи денес ви правам видео едно, да кажам, може да се каже дека нешто ново на мојот канал, значи буквално ви правам видео како не смеете да се однесувате со вашиот дедо. Доста интересно видео каде што буквално стварно нешто поучно, буквално ќе ви кажам кои се работите и како вие не смеете да се однесувате со вашиот дедо, за сите вие кои имате дедо. А доколку вас ви се допадне видео и сакате како да не се однесувате со вашата баба, лајкнете го видеото, сабскрајбнете луѓе кај мене и не заборавате да ме следите на Инстаграм Стефан Благодуша, сите су мали. Можеме да почнеме. Внучко, да ти раскажам јас тебе на времето колку бев силен, не тие селски борби кои правевме, леле. Многу, знаеш што прави? Абре, скини го ова ти го спружи го на земја, внучко. Слушај стари, кур ме боли за тоа ти што ќе ми раскажеш. Аман веќе досаден стана, стварно стари. Значи кур ме боли што ти ќе ми раскажеш. Па досаден стана веќе, аман. Внучко, ај ако сакаш па дај ми вода да не станувам помало си. Па нели сега ми раскажуваше колку беше силен, па стани сам, земи си вода, па зошто ја да ти носам вода, па нели беше многу силен, па на времето. Па ако си бил на времето силен, не можеш ти да изгубиш стари силата и сега ќе бидеш силен. Како нели ми раскажуваше сега дека си бил силен многу, ајде стани, земи си сам вода сега. Сега нели си беше силен многу. Внучко, земи ја пензијата, поштаро јаве дека имало пензија за мене сега за овај месец стигнато да не носел, ај појди земи ја помало си пензијата да не си ми ја. Слушај стари, поштара ми кажа дека нешто кај тебе овај месец имало промаршок со пензијата, немало овај месец за тебе пензија. Кој го ебе што ќе му прена парите в гроб да не ги носи? Јас младо сум ергенче ќе ги искористам. Кој го ебе него? В гроб да не ги носи парите. Внучко, ај пушти вести да слушниме што се несува со политикава, че ни го сменувале името. Аман, значи,
Аман стари, шо ќе ти се вести, што ќе слушаш, дали ти се уште ќе се расправаш со политики, дали ќе го менувале името или немало да ни го сменат името. Значи, види се со едната нога в гроб си, уште вести бар да слуша, уште политика го интересира. Слушај таму убави песни, ти слушам не од вашето време, они некои шашави швртнати песни, брала мама капени, тука ви пуштам убави песни, она слушај тука растако ти викам на толку па неразбирање. Внучко, чумирам, многу болен сум. Олеле, многу ме боли нешто, внучко, подај ми ги лекоите, да се напијам, шнемувам воздух за дишење, внучко. Ништо не ти тетко, знам од пред 3 лета умираш, стари. Од пред 3 лета умираш, ништо не ти. Како што умре пред 3 лета, трака и така и ова лето. Ништо не ти, немаш гери. Тоа беше тоа за ова видео, како што кажав, доколку ви се допадна видео и сакате да направиме видео како вие не смеете да се однесувате со вашата баба, оставете лайк, оставете subscribe и не забравяйте да ме следите на Instagram Стефан Благадо со сите Сомали. Ова беше едно поучно видео до вас како вие навистина не смеете да се однесувате со вашиот дедо, значи не смеете да се однесувате вака со вашиот дедо. Ова се чисти примери како вие не смеете да се однесувате. Така да, тоа беше тоа и се гледаме во наредно видео, луѓе. Peace out, јебига.